Борис Сарафов бил еден од најистакнатите македонски револуционери и предводници. Роден е на 12. јули 1872 година во село Либјахово, Пиринска Македонија. Неговите првични контакти со револуционерните кругови се поврзуваа со Солунската машка гимназија каде што се образувал и каде се запознал со Гоце Делчев, Даме Груев и Ѓорче Петров. 1895 година од страна на македонските емигранти во Софија бил формиран Врховен македонски комитет, кој во своите почетоци имал цел преку навлегувања на чети во внатрешноста на Македонија да се предизвика интервенција на големите сили врз турска власт и да се создаде автономија на Македонија. Командата на едно од тие чети му била предадена токму на Борис Сарафов, кој на 12. јули 1895 година со чета од 70 души го нападнал и завземал градот Мелник, акција која била позната како Мелничко востание. Ова акција добила широк одглас во Европа и од тогаш Сарафов целосно и се оддава на македонската револуција. Во 1895 година Борис Сарафов бил избран и за председател на Врховниот македонски комитет, кој за негово време давал огромна помош на ВМРО во внатрешноста. Во 1901 година Сарафов бил уапсен и затворен од бугарската полиција поради нареченото убиство на еден романски новинар кој ширел пропаганда и клевети против ВМРО. Можеби најголемото значење за македонското ослободително дело има улогата на Борис Сарафов како промотор на Македонија и нејзините интереси во повеќе европски држави, што како активист ја вршел после излегувањето од затвор. Тој имал голема харизма, важел за убав човек и бил особено убедлив. Неговите дипломатски вештини биле исклучителни. Се во ова, тој го искористил на најдобар можен начин, запознавајки многу богати луѓе во Русија, Австрија, Унгарија, Франција, Англија. Благодарение на овие негови контакти собрал голема материјална помош и благонаклоност кон Македонија и македонците. Од тие средства се купиле голем број пушки во Македонија, се печателе списанија, а пари им испратил и на гемиџиите за извршување на познатите солунски атентати. Во Елинтинското востание Борис Сарафов бил член на главниот штаб на Битолскиот револуционерен округ. По неуспехот на востанието дошло до раздор во ВМРО, што резултирал со повеќе меѓусебни пресметки и братоубивства. А како жртва на овие судири паднали Борис Сарафов, кој бил убиен на 28. ноември 1907 година во Софија. Останало да се памети неговото големо значење за македонското ослободително дело и неговиот придонес во борбата за слободна и автономна Македонија. 28. ноември, ден на убиството на Борис Сарафов.